Почитувани, добар ден. Денеска сме во Битола, каде продолжуваме со активностите со цел подигање на сообраќајната култура. Денеска сме насочени кон обврската за користење на сигурносен појас, обврска која што е важна пред се за нашата лична безбедност како учесници во сообраќајот. Апсолутно се неприфатливи било какви оправдувања за некористење на сигурносен појас. Знаете дека некои од граѓаните кои што не ја почитуваат оваа обврска велат дека ги стегало, ги гушело. Апсолутно тоа е неприфатливо, затоа што сите сигурносни појаси се подесуваат спрема возачот. Затоа апелирам уште еднаш да користиме сигурносни појаси, затоа што на тој начин ја зголемуваме пред се својата лична безбедност при евентуална сообраќајна несреќа. Им благодарам на нашите партнери од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, од Факултетот за безбедност, но и од повеќе училишта кои се повеќе ни се приклучуваат во овие акции за подигање на сообраќајната култура. Ги повикувам уште повеќе да ни се приклучат, за на тој начин сите заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај на патиштата. Ви благодарам.